Дали вакцините може да бидат причина за аутизам? Може да е некаков тригер на нешто што веќе постоело, само да го разбуди. Ама не е докажано, така да не можеме да го тврдиме тоа се додека не се докаже. Како екраните влијаат на детскиот развој? Цртаните што ги имаме се со многу големи визуелни ефекти и ни даваат преголема стимулација на мозокот на детето и потоа децата стануваат зависни. Проблемот на модерното време – екранизација. Како влијаат екраните на развојот на детето? Децата прво треба да го научат кој е нивниот мајчин јазик. Јас ги советувам родителите, ако веќе гледат, да се гледаат од старите цртани и да се гледа на македонски јазик, пошто тука имаме и друг проблем. Мајчин јазик им станува англискиот јазик. Рани знаци на аутизам. Избегнување на комуникација, невртење на своето име, стереотипни движења, неприфаќање на нови работи. Зошто бројката на деца со аутизам расте? Сега секое 36-то дете се раѓало со некаков елемент од аутизам. И кои се трите најчести грешки што ги прават родителите? Прекомерна екранизација, премногу заштитнички кога се родителите поставени кон своите деца и неприфаќањето. А ја отворивме едно од најважните и најболните теми – инклузијата. Има инклузија, ама треба многу да се работи на таа инклузија. Ова е можност да погледнеме што може да се поправи во системот. За секој дете да има шанса, поддршка и место. Ајде почнуваме. Може? Може. Дечки, денеска во уште еден подкаст имаме доста интересен гостин. Гостин кој што секојдневно го менува животот на деца, на нивните родители, на семејствата генерално. Со нас е Михаела Арсовска, дефектолог и основач на центарот Сложувалка Плюс, место каде што децата напредуваат, учат и каде што добиваат поддршка. Михаела, добре дојде во уште еден подкаст. Добре ве најдов и баш ми е мило што ќе обработиме една ваква тема. Сигурен сум дека ќе го привлечеме вниманието, доста интересна тема. Сигурен сум дека и пред да почнеме со снимањето си правевме муавет, така да мислам дека ќе биде интересно. Се надевам. Види, кога го спремав подкастов, баш и со Марија тоа зборевме, викам чекај како да почнеме, со што да почнеме, не сме офатиле до сега оваа тема. И викам ајде, кога не знаеме каде ќе почнеме од почеток. Така да кажи ми како никој тоа Михаела. Никој не е офатил темава, така да мислам дека е одлично. Добро, први сме. Кажи ми, ајде да почнеме од почетокот. Како стана дефектолог? Од каде таа работа со деца со потешкоти во развој и така натаму? Значи само што завршив средно воопшто не е поврзано со дефектологија, имам завршено забен техничар во медицина, ама сватев дека не е тоа за мене. Не знам колку си спремен на 14 години кој ќе завршиш основно, да одлучиш што сакаш да учиш понатака. И кога завршив средно, јас мислам од секогаш имам поврзано со деца. Некоја конекција имам со децата, значи што е птено онака ми е за срце. И сватив дека можеби сакам да помогнам, да дадам поддршка на деца со пречки во развој, воедно и на семејствата. Се запишав на филозофски факултет на дефектологија, завршив за 4 години, све во рок, онака да знаев дека ја имам избрано професијата што баш ми одговара на мене. Уште кога студирав, почнав да работам образовен асистент. Да, во училиште. Тогаш не беше уште сега како што е инклузијата, туку тогаш плаќа родителите или од општина како проекти имаше. Плаќаш родителот за да одиш ти у школа или некој дефектолог за да... Да. Првино родителите ме плаќа, после тоа искочи од општина, нема сите општини. Ама за среќа имаш општина Аеродром, пошто работев во општина Аеродром, па се проложив преку општина. Па после тоа се случи инклузијата, па проложив со инклузија, односно тоа е се вработуваш во ресурсните центри, Златен Сремец и Иднина. Да. И тој ресурсен центар тој определува да бидеш образовен асистент во училиште. Да, во училиште, односно во одделение со дете со пречки во развој. Пред тоа дете има проценка од МКФ,
му прават проценка на детето и они одлучуваат дали треба тоа дете да има и во младост. МКФ е уствари За проценка за деца, у принцип за асистенција, за доделување на асистенција. Мора да одат во МКФ за да одлучат дали на тоа дете му следува асистент или не му следува асистент, пошто не на сите деца со пречки во развој им следува асистент. Че тоа зависи од попреченоста на детето. Гледаат они да тие деца што имаат, да кажам, лесна попреченост, да бидат сами, као да се осамостојат повеќе. А тие деца што имаат подлабока попреченост да имаат образовна асистенција. Потоа работев 2 години така во училиште образовен асистент преку ресурсниот центар Златен Сремец. И на крај решив да пробам со нешто свое, за да офатам повеќе деца. Некако образовната асистенција, мислам, супер конекција си имав и со детето. Училишниот тим ми беше окей. Мислам, имав добра комуникација со наставничката и со стручната служба. Не сите го имаат тоа искуство, за жал. Ама сакав да офатам повеќе деца, да работам секојдневно со повеќе деца. И затоа пробав со Служувалка Плюс. Еве веќе 2 години сум со Служувалка Плюс. И мислам дека ни оди супер. Да. Кажи ми како, мислам, еве се имаш колку што сум запознат со Служувалка Плюс, да речам, таму имат и од повише бранши, мислам, офаќате така. Деца со пречки во развој генерално. Да. Нели логопед, дефектолог и така натаму. Да. Што правите највеќе? Со какви деца највеќе работиш? Вака, ние сме 2 дефектолози. Добро. Односно специјални едукатори и рехабилитатори по ново. Така, да. И еден логопед. Во принцип... Че ти не можеш да работиш како дефектолог, нели не можеш да работиш како логопед? Не. Тоа е само значи така. Посебен факс е логопедија. Работиме у принцип со деца со пречки во развој, ама јас малку сакам и пробувам, мислам дека и сите сакаме да го разбиеме тоа, дека децава треба да имаат некоја си попреченост или некоја си синдром некој, па за да дојдат кај дефектолог, малку сакам да се разбие тоа и пробуваме да го направиме тоа. Верувам дека и сите дефектолози тоа го прават. Секое дете каде што родителите ќе забележат дека има некое се било какво доцнење или одстапка од своите врсници, да може да не побара нас и да дојде на дефектолог. Не мора да чекаме... Сакаш да кажеш дека не мора дете со диагностицирана некаква состојба, да речем, туку... Значи имаме и деца што имаат тешкоти во читање и во пишување. Значи тоа не значи дека има дислексија и дисграфија, ама едноставно потешко им оди читањето и пишувањето и доаѓаат да работат со нас. Има одлични резултати. Или можеби потешко му оди пишувањето или читањето поради некој X причина, меѓутоа затоа математика. Да, математика се супер. И тука не станува збор за интелектуална попреченост или, како што кажав, за некој си... Не значи дека секој дете кој што има тешкоти во читањето е дислексија. Да. Едноставно може само му оди малку потешко и му треба некој да му даде малце ветар во грб. Не секогаш родителите можат тоа да го направат дома, прво заради стручноста, второ заради авторитетот. Обично децата дома се со мама и тато така да си се гушнат, да шо ќе јадеме, или ќе седнат да работат, барем така кажуваат родителиве, ќе седнат да работат, па мене сега ми се јаде, па сега мене ми се пие вода и ништо. Значи, они 3 сати ќе се мачат и ништо нема да направат, а кај нас се знае. Значи, 45 минути дојдени се да работат и 45 минути се работи. Ми дело строго, да, добро. Да, јас сум... да не се изразам погрешно, ама јас сум лошиот полицаец во Служувалка Плюс. Не. Да, јас сум малку построгата. Добриот каков е? Јас сум малку построга, колешката Кристина е малку по
Добар и лош полицаец. Да, она е малку, сега не знам тоа дали да го наречам лоши и добри, него јас сум малку построга. Она Да. не е толку строга и често знаам децата да прашаат така е Кристина, зашто нема да работам јас со неја. Пошта а се менуваме, ротираме. Да. Да. Па така да добро е и тоа. Јас да сум едниот да е построг од не, другиот, секојаш треба па така, децата да. и тој однос да го видат. Мислам и тоа е окей. А иначе работиме индивидуална работа. Час во време траење од 45 минути. Јас препорачувам на родителите да биде околу 3 пати неделно да доаѓаат на третман. 45 минути работиме. Добро, зависи за што препоставам. Така. Да, зависи за што, ама 2 до 3 пати неделно. Повеќе од 3 пати може да направиме фрустрација кај децата и презаситеност, а не ни треба тоа за после месец дена да не сака детето да доаѓа веќе, пошто дефектолошкиот третман е третман па и логопедскиот, ама да кажам логопедскиот може да е малку пократок, ама дефектолошкиот третман е третман кој што трае. Значи може да трае до крајот на животот. Значи едноставно дефектологот е тој што го поттикнува постојано детето да учи нешто ново и ново и ново. Дефинирај ми сега кога кажат дефектолошки третман и до крајот на животот мал се ме збуни. Каков дефектолошки третман се дава на дете од 5 години, да речем? Хипотетички сега, години ги земав. Да. Има, значи, различно е. Секое дете е подлежно на различен третман. Не секое дете има исти третман. Значи, третманот е... Сори третманот го правиш, го градиш според... потребите на детето. Да. Според потребите на детето. Гледаме во што отстапува детето и што му недостасува на детето и работиме на тоа поле. Кој ќе се совлада тоа поле, одиме на следно поле. Одиме, значи има некои... не може да учиме, нели, кажувам, едноставно кажано, не може да учиме собирање од земање, пример, ако не знаеме кој е бројот 1, 2, 3, 4, 5. Значи, има тоа редослед. Да. Редослед има. Или, например, родителите често ќе дојдат и не ги знае геометриските форми, не ги знае броевите, не ги знае боите. А кај тоа дете, пред да ги знае тие работи, имаме многу други работи. Значи, први гледаме децата да бидат самостални за собствениот живот, да можат да одат сами во тоалет, да стекнеме хигиенски навики, да си измијат раце, да си измијат лице, да знаат да земат сами за јадење, па после тоа доаѓаат тие геометриски форми, броеви и такви работи. Да, добро, тоа до негде можеби е разбирливо, мислам односно на родителите, нели? Не секогаш гледа малце по високо. И тоа добро, затоа сте вие тука. Да, понекогаш треба да им се укаже, ама мислам дека треба да не идеме на разбирање. Што е, нели, како пирамида, поред. И затоа кажав во текот на целиот, може да е во текот на целиот живот, заради тоа што деца кои што имаат потешки пречки во развојот, као умерена длабока интелектуална попреченост, едноставно дефектологот им е нешто што постојано ги учи на нови работи, на нови нешта, како растат, значи знаењата се зголемуваат и постојано му се вградува нешто ново на детето. Пак е избор на родителот колку ќе го носи и до кога ќе го носи. Не ми изгледа дека е многу лесна работа. Ние на работа не е лесна, значи сите работи се тешки. Ама мора да го сакаш. Некоја работа може да ја работиш и да не ја сакаш. Ова мора на вистина да го сакаш и да го имаш. Што е тоа што ти исполнува, еве, кога ќе направиш нешто? Мислам, кога работиш со деца. Што ми исполнува, не знам, тоа ми е Вајде нешто ти причинува задоволство, среќа, така. Ти секако правиш добра работа. Да, јасно. Значи, јас да видам, пошто кај нас малку знае дефектолошката работа доди малку споро и не секогаш да имаме резултат одма и многу брзо. И јас кога ќе видам резултат кај дете, например, дете, да речам, што нема говор. И после тоа, после 2-3 месеци се појавуваат први зборчиња.
И тогаш сум, не знам, онака чувствувам као кој знае што да сме направиле, прерадувана сум кога ќе почне да збори, леле збори, кажа зборче. И не знам, така тоа треба да го имаш тука кога ти е, во душата кога ти е, во срцето ја што викам, поинако се чувствува. Работата со деца е многу специфична и мора многу да ја сакаш, заради тоа што децата го чувствуваат тоа. Точно чувствуваат кој сака да работи со нив, кој не толку може да се поврзе со нив, мора ептено онака да сакаш да го правиш тоа и да го почувствуваат децата, поготово децата што имаат пречки во развој, они па чувствуваат, мислам дека 10 пати повеќе. Ај кажи ми, какви потешкотите едно дете треба да има, нели, за да дојде ке вас во Центаров? Значи, било... За да знае еден родител дека треба детето да го донесе ке вас. Да. Било што да забележат родителите, дека детето доцне во било каков аспект. Дали, например, говорно, социјално, однос со дечињата, смета дека има поразлична перцепција од другите дечиња, треба да се обрати на дефектолог. Па дефектологот е тој што ќе увиди дали детево има потреба од дефектолошки третман или само родителите се исплашени. Ама затоа јас во Сложувалка Плюс има бесплатна консултација. Значи секој родител што е загрижен дали детето се развива како што треба, слободно може да дојде на консултација која што нема да биде наплатена и стручно лице, дефектолог и логопед да го види детето дали има потреба од некаков третман или не. Затоа ја имам отворена таа врата, да кажам, да може секој да се обрати на дојде консултативно за да. Сега има, например, некои дека децава од 12 до 18 години дека тоа се да прашам дали има 18 месеци. 18 месеци. Тоа се да те прашам дали има некоја граница, не знам, за возраста на Па да, у принцип има, ама не секогаш значи дека детето ако нема 300 збора до 36 месеци, дека детева ако нема комуникација на 4 години, дека детева ако првите зборови ги нема на 12 месеци или дека ако не се врти на своето име на 8, 10, 12 месеци, дека станува збор за некаков проблем. Не значи дека секогаш е проблем. Ова е според книга, ама како и за се во животот не може да се водиме, па така и со децата. Сите се различни, не може да се водиме по книга. Ама има некои си што треба да гледаме да се внимава, да се гледа за детето, ама не значи дека секогаш мора да, не треба и толку да се оптеретиме со тоа дека не кажа збор на 12 месеци, на 8 месеци не се сврти на своето име, на 4 години нема комуникација, затоа што веќе на 4 до 5 години се очекува дека детето треба да има комуникација како јас и ти што имаме. Не така, ама добро, не на толку високо ниво, ама треба да има комуникација. Па не секогаш е така, Океј да се посетува тогаш дефектолошки третман, кога гледаме дека детето доцне, но не значи дека тоа ќе се протега до крајот на животот. Значи тоа може да се разбие, детето да си ги стигне своите врсници, да се изедначи во развојот со своите врсници и да не треба да доаѓа веќе на дефектолошки третман. Можеш да ми кажеш да ми опишеш еден твој работен ден во Центаров? Кратко, така, како идеш на работа, нели? Да. Работа ми е со принцип двократна. Добро. Имам од сабајле дечиња. Чекај, усвари, исклучиво индивидуален пристап имаш? Да, индивидуален, да. Зашо, прво за ова кажи ми, зашо не може да речем, групен пристап? Може ако да има. 5-6 дечиња, нели, имаат исти проблем. Добро, сите имаат генерално различен проблем. Да, генерално сите имаат различен проблем, ама може да се групираат децата според... Тоа не е подобро во однос на социализација, Социализацијата гледаме да ја оставиме на градинките, на училиштата, на игралиштата, на игротеките,
родителите да пробаат да му уклучат на детето социјализација, они се знаат на кој начин, нели може ние да им помогнеме, да им дадеме совет, ама они се знаат како најмногу им одговара да ги социјализираат своите деца. Индивидуалниот пристап, кога е 1 на 1, најмногу може да се допре до детето и детето тогаш обрнува најмногу внимание. Дури некои деца што лесно го губат вниманието и концентрацијата, значи јас имам една соба каде што е малку попразна и една каде што има повеќе играчки. Не може да гледаш што има каде што... Да, и децата што брзо губат концентрација ги ставам у соба каде што нема многу играчки, дури ако имаме нешто околу нас, гледам да го растргаме, за ништо да не им го одзима вниманието. Да. Заради тоа што... Јасно ми е. Па добро, може би и нели за постари деца да речам, најчесто например иде на англиски детево, ама кој е групно не го учи добро јазикот, зборам за нели. Да. Ама ако иде индивидуално, побрзо ќе го научи. Точно. Значи генерално веројатно 1 на 1 значи јас сум тука, ти си тука, што ќе, у принцип јас така функционирам, што ќе кажам јас, што треба да се направи, мора да се направи тоа. Сега јас давам и избор, да не звучи се толку грубо. Пример, ако го направиме ова сега, може да избереш со што сакаш да си играш следно. Нели, за да имате некоја си волја за работа, иначе зошто да прави све што сакам јас. И гледам се да е преку игра. Значи, играта е најбитен дел во развојот кај детето. Затоа што преку игра веројатно сака да го прави тоа, така. Преку игра сака да го прави тоа и јас во принцип си играат и неприметно јас пробувам да им вметнам нешто. Да. А не е дека не може групна работа, може групна работа, ама индивидуалната работа се покажува како најуспешна. Најмногу може да се допре до детето. Ајде, кажи се, како ти поминува еден ден? Работам двократно. Во принцип имам првенот са бајле дечиња, па тој период негде од кај 12 до 3-4 нема дечиња. Тогаш се родителиве повеќе на работа, децава се на училиште, прва, втора смена и после тоа се враќам од 3 сат, 4 сат. Доаѓам на работа, доаѓам јас, доаѓаат колешките. Се облакаме во униформа детска со животинчиња, да им биде интересно на децата, да биде шарено, да се чувствуваат како да се во игротека, сложувалка да ја чувствуваат како happy place. Да ми покажи слика после. Ќе ти покажам. Како happy place да ја чувствуваат сложувалка и третманите се у принцип 45 минути дете. Јас работам во едната соба, колешката работи во другата соба, си оди тоа дете, доаѓа друго дете, си оди тоа дете, доаѓа друго дете. И тогаш се, за да може да извлечеме повеќе третмани, пошто на родителите у принцип им одговара после 4, 45 минути дете, 45 минути дете. Сите си одат среќни, не сите доаѓаат среќни, ама сите си одат среќни. Тоа е многу позитивно. Браво. До колку работите? До 8:30. Значи, свари до 20:30. Факто ти од сабајле си на работа до вечер. Така некако. Така некако, да. Со пауза. Браво, секој час. Со пауза. Добро да пауза, ама таа пауза пак што мислам што може да направиш за таа пауза. Појдеш дома да дремнеш на кафе да испиеш. Пак Толку, да, толку. Браво. Ја ти реков дека не е лесна твоја работа. Не е, ама не се жалам пошто си ја сакам. Иначе не е лесна. Кога споревме првиот пат ако ти текна, ми спомна за типичен развој. Добра. Кај деца. Добра. Кажи ми прво тоа, што е дефиниција за атипичен развој? Значи, атипичен развој е глобален збор за деца со пречки во развој. Ма да не биде пречки во развој, се користи атипичен развој. Значи имаме типичен развој, кај типично дете што се развива како што треба да кажем, и атипичен развој кај што дете одстапува или одскокнува од развојот од своите врсници. Врсници. Да. Тоа е атипичен. Добро. Да. И како еден родител треба да примети на дете од 1 година, да речем дека сега нели 1 година дете уште нема другарчиња. Да. Кај 1 година дете, пример сега кажав година и пол. Да. Веќе на таа возраст очекуваме дека
детето треба, кога ќе го викнеме, да се врти на своето име. Да, значи, може сега да не се плашат родителите, може би детето ако е изиграно во моментот нема да се сврти на своето име, или може у моментот да не сака да се сврти на своето име. Ама има еднаш два пати да не се сврти на своето име, има никогаш да не се врти на своето име. Пример, еднаш два пати не е проблем. Ама ако никогаш не се врти на своето име, тогаш веќе треба да се посети, да се разговара со дефектолог. Вака по моабите имам представа дека поголем проблем прават, сега да не бидам погрешно сватен, ама поголем проблем прават родителите. Предпоставам дека многу доцна носат дечиња кај вас. Доцна носат, да. Тој го разбирам до некаде, знаеш, сега да, мора да ги разбереме родители. Да, родител си, мислиш најдобро за детето и така натаму, можеби потешко прифаќаш некои такви работи? Вака, родителите точно секогаш, значи, они знаат, они се тешат, например, не е ништо, ќе се надмине, тоа е само, знаеш, и татко му не се вртел и јас не сум се вртел, или не зборел, јас не сум зборела, тоа е генетски, јас не сум зборела до 3 години, па еве сега зборувам. Првен почнуваат да не веруваат и на еден начин под наводници да се тешат. Родителите, и тоа е нормално. Предпоставам дека тоа е па од друга страна проблем за детето. Проблем за детето е, да. Кога родителот ќе прифати дека на неговото дете доцни во некој аспект и кога ќе побара помош од дефектолог, му помогнал на детето за 70%, да кажем. Заради тоа што превземал чекор. Понатака остава работата на дефектолозите, на логопедите и на стручните лица. Родителите имаат проблем да прифатат и да превземат. Прифаќањето е клучно. Е најголемиот проблем и е клучно. Да. Многу родители почнале на дефектолог, ама не целосно ја прифаќаат сликата на детето. И тоа, например, наидува на фрустрација кај родителот. Он може, ама не сака. Може да го направи тоа, ама он не сака да се потруди. Не е баш така. Им одмагаме тогаш на децата, затоа што и на нив им вршиме притисок. Дека да го убедуваш некого дека нешто може, а не може да го направи. Фрустрација кај родителот, оптеретување. Си имал обратен пример? Вакви примери дали сум имала? Обратен. Или? Родителов ти кажува може, ама не сака и стварно детето да не сака да го направи. Има некогаш тврдоглави деца, деца што има, да, што не сака да пробаат затоа што мрзеливи, мислам. Да. Многу од децата, па и ние знаеме за нешто да бидеме мрзеливи. Не сите сакаме секогаш да правиме, ама има, да. Ако можеш да ми кажеш 3 најчести грешки на родители, кои би били? 3 најчести грешки на родители се прва и клучна давање на телефон, односно прекомерна екранизација и на ти кажав на телевизори на екрани. Поради еднонасочната комуникација, телевизорот, телефонот ти зборува на тебе, детето не мора да му зборува на него, тука губиме социализација, тука губиме комуникација. После тоа ни даваат премногу стимул екраните, телевизорите, телефоните, визуелни стимули многу ни даваат. Имам тука еден цел дел за екранизација, кај што ќе правиме муавет. Да, добро. Тоа е, после тогаш ќе објаснам за тоа. Првото е тоа, екранизација. Второто е преголема, премногу заштитнички кога се родителите поставени кон своите деца. Па уствари и третиот го знам, неприфаќањето. Неприфаќањето. Да. Едноставно. Дај за екранизација сега готово. За екранизација. Вака сега. Дали сега вака неоко ќе ти го поставам прашањево, само те молам не се љути. Добро, нема гајле. Еве да речеме едно дете од 6 месеци, 8, 10, 12 месеци, не знам, нели?
гледа телевизија пола сат на ден? Никако. Пола сат на ден? Не. Тепре. Не. Затоа што Зашто? моментално цртаните што ги имаме се со многу големи визуелни ефекти. Се Бои, многу чуда. брзи. И ни даваат преголема стимулација на мозокот на детето, која што нас не ни треба толкава стимулација на толку мала возраст. И потоа децата стануваат зависни од екрани, заради тоа што ништо не може да им пружи толку голема стимулација, како што може да им пружат телефоните и телевизорите. И после тоа ние може да пробаме да измислиме не знам си каква игра, ама тоа не е доволно интересна за детето. Потоа екраните прават проблем заради тоа што децата повеќе не сакаат да им биде досадно. Секогаш кога им е досадно, изборот е екран. Нас досадата ни треба, само заради тоа што Ни треба досада. ни треба досадата кај децата затоа што тогаш мозокот е креативен. Тогаш смислува, тогаш се гради, да кажем, мозокот, тогаш го вежбаме мозокот. Кога им е досадно на децата, стануваат креативни. Сега кога им е досадно на децата, бараат екран за да не им е досадно. Нели сигурно и ти кога си бил дете, ја кога сум била дете, кога не било досадно, почнуваш да правиш хартивчиња, да виткаш, смислуваш игри. Децата веќе немаат смислена игра. Децата веќе не може да смислат игра. Што е многу тажно. Например, разочарувачки. Кога доаѓаат кај мене, јас ги терам да имаме замислена игра. Многу од децата немаат замислена игра. Не може да замисли дека е стара баба. Не може, знаеш, стара баба па дојде со бастунче, не може да замисли дека лови риба, па да земе да фрли трска да лови риба. Значи, тоа се го прават екрани. Кога што кажеш вака да изгледа страшно. Мене екранизацијата не ми изгледаше толку као. Значи, јас не викам дека у овој свет. Ама сега као го кажуваш, да, дури ми изгледа, јави се вамо, нека гаси телевизор. Не може целосно да го изолираме детето од екрани, веќе Чекај, за од колку до колку вака возраст ми кажуваш за. Значи јас сметам докај, значи глед, мене ако ме прашуваш до 4 години, порано беше до 5 до 6. Добро. Сега ајде до 4 години, вика порано 5-6, јас сега викам ајде до 4 години, мое мислење, дека не треба да има екранизација. Па воопшто. Како воопшто? Па така треба да е. Така треба да е, ама не. Ама чекај, си имаш дома телевизор, така и сега телевизорот пуштен. Ама толку, телевизорот не е толку страшен, заради тоа што на телевизор можеби ќе биде пуштена некоја си емисија што ја гледаме ние, или ќе течат вести, или ќе тече, не знам, некој си квиз. Нема да има тоа интересно, верувај на децата. Децата стануваат зависни од тие брзите цртани од Кокомелон. Значи, Baby TV. Од Baby TV. Од тоа стануваат зависни. Нема врска ако телевизорот е пуштен дома, нема да му обрне внимание. Нема, не го интересира тоа. Да, го знам и лично, ќерка ми има 5 месеци. И да речеме плаче, нели едно друго, ќе земам раце, уште плаче, пуштам Baby TV и вака. Значи они од 5 месеци, може да. И тука прекинува да плаче, гасам, па ја, нели? Да. Значи веројатно и границата е многу пониска, која може да ги прилече. Тоа претпоставувам дека е поради боите. Таму нема ништо го разбира, реално, така. На 5 месеци не разбираш ништо. И намерно се така правени цртаните. Да ги навлечат. Се тркало вака. Мене дури глава ме боли кога ги гледам. Да, точно. А порано ние кога сме ги гледале цртаните, колку бои гледаш на екранот? 3? Неколку. Сега е све шарено, све милиарда сега има. Милион. Значи, сега проблем е сега зашто се такви цртаните. А да се оние стари нацртани, Том и Джери, па јас и на родителиве им советувам, значи, ако се гледа, да е во време траење од 20-30 минути, па и телетабиси не се толку страшни, мислам. Спори се, цртаните се спори. Полека е се. Новиве цртани се премногу брзи. Значи,
сцена се менува на секои 3 секунди. Да, вака идеш, Да. као тенис да гледаш. На 2 секунди се менува сцена, можеби и побрзо. Значи, еве, пушти еден стар цртан и пушти нов цртан. Види на старите цртани колку споро се менува сцената. Значи, една сцена трае 15 секунди. И е тоа. Тука се задржува вниманието. Тоа зашто ги прават вакви цртани? За да ги навлечат, за постојано да се гледат. И постојано се гледат и стварно се навлекуваат. И сега, јас ги советувам родителите, ако веќе гледа, да се гледаат од старите цртани и да се гледа на македонски јазик, пошто тука имаме и друг проблем. Децата, Англицизам? мајчин јазик им станува англискиот јазик. Значи, они не знаат македонски. Не знам тоа колку голем проблем е сега, Како мислам, не е зашто не знае проблем? два јазици. Ќе го знае секако англискиот. Секако ќе го знае англискиот. Не може да не го знае англискиот. У ова време да не знае англиски, ама мајчин јазик не е македонски. Не, добро, јасно, да. Првен треба да научиме македонски или паралелно да ги учиме двата јазици. Ама наидуваме на друг проблем. Англиски се збори, македонски не се збори. Значи, деца, например... Да, имам и ја такви примери, да. Значи, Меѓу себе се зборат англиски. Да. Значи, го знае предметов на англиски јазик, на македонски не знае. Боите ги научиле на англиски јазик. На македонски не ги знае. Ке научи на англиски. Нема да остане без англиски, ама првин... Yellow. Да. Првин е описменување на македонски јазик. Да. И песнички се скрос окей. Песнички јас дури и препорачувам. Песнички детски од оние. Да. Златно славеќе. Златно славеќе. А може и други песни, не мора секогаш да се детски песни. Нека има музика. Даде музика генерално се. Да. Без екран музика. На радио, на звучник, на телефон, па скри го телефонот. Нама со музика е окей. Не, добро, види, да, гледам се некои дичиња, например, имаат јадат единствено пред телефон. Да. Земаш телефонот, го ставаш тука, пред него, ова од оние за јадење што се. Затоа што они јадат махинално. И они гледаат и јадат, така го раниш. Да. Тоа е махинално Мислам, јадење. имаат излагано сега видео и нешто периодов рилчиње, едно друго на... Тоа е махинално јадење. Јас не сум сигурна ни дали знае детево Дека во моментот дека јаде. Да. Скроз погрешно. И тоа е навика. Не секогаш мора, не знам, родителите се многу оптеретени дека дошло толку саат мора да јаде, сега мора да се доручкува, толку саат мора да се ручува, толку саат мора да се вечера, мора меѓу да има ужинка. Не мора. Ниедно дете нема да остане гладно. Ако му се јаде, ќе јаде. Не мора. У моментот ако не сака да јаде, нека не јаде. Кога ќе огладните, како ќе јаде. Подобро така, него да го радиме пред екран. Да, дефинитивно. Добро, може да ми кажеш вака што му прави, дали е поврзано со екранизацијава, генерално, со атипичен развој? Или дали може да биде поврзана, сега не знам. Значи вака, екранизацијата може да ни даде една погрешна слика на дете кое што има атипичен развој или дете кое што потекнува од аутистичен спектар на нарушување. Уствари тоа може да го направи екранизација. И сега, ние обично прашуваме дали детето... Како мислиш, да речеме да некој мислиме, дете што... Да мислиме дека има аутизам, Усвари... да, односно да е од спектарот на аутизам или да гледаме некои елементи од аутизам. И тука ги прашуваме обично секогаш родителите дали е изложено на екрани, колку е изложено на екрани, што гледа на екрани. И советуваме да децата се целосно да се исклучат од екрани. Сега, многу од родителите не го прават тоа. Продолжуваат да даваат види, полесно екрани. Да. Полесно. И тука нашата работа малку пропаѓа во вода, заради тоа што дефектолошкиот третман е заемна комуникација со родителот, со детето, со дефектологот, па и со училиштето, да сите направиме подобар чекор за детето. Не е само дефектологот тој што ќе ја реши работата. Значи, дефектологот нема магично стапче. Значи, тоа е взаемен однос на сите. Ако ние препорачаме да се изгаси телефонот, а не се изгаси телефонот, не му помагаме на детето. Јас знам што е зависност, мислам, работам со такви деца, децата се зависни. Зависни си ти од телефон? Јас сум. Ама голема сум. Ама... Сите сме зависни.
Ја да, Сите имам сме приметено зависни, дека да. концентрацијата и вниманието ми се намалени од телефонот. И можам само кратко да задржам концентрација и внимание. Ама да кажам дека ние сме изградени во некои индивидуи, не е дека нас ни смета. Ни смета, веројатно, дека не ни поише пред смета, не е спиење. дека не ни смета, ама не може да ни направи тоа што може да им го направи на децата, затоа што нивниот мозок е во развој. Тогаш се гради мозокот и ние му правиме некои бариери, пречки, стимулации непотребни. А иначе, да, ни смета и нас, ама не може до толку да ни направи нешто фатално. Најдов еден термин, не ми е јасен терминов, са не знам дали постои или дали добро го преведов, а е на македонски да го кажам, екранско доцнење. Екранско доцнење, па да, тоа е таа екранизација. Тоа е таа екранизација. Тој усвари, да, тоа е тоа. Зашо доцнење има во превод? Мислам во најверојатно не Ја си го поврзав као затоа и те прашав за типичен развој, дали е директно поврзано. Разбираш? Да, најверојатно така го преведува на македонски јазик, ама тоа е уствари екранизацијата. И сега не докажав. Ни наликува дека децата имаат некои елементи од аутизам или дека децата доцнат во развојот. Препорачуваме да телефонот се исклучи. Ако децата се премногу зависни, тоа не може да оди преку ноќ, денеска гасиме и веќе не гледаме, да се намалува постепено. Тоа ќе ми беше следно прашање, сигурно гледаат и некои родители што имаат проблеми да, со. Да, јас се надевам дека ќе гледаат родители. Со ова, и еве кажи ми како едно дете што ајде да не речам под наводници, ајде ќе речам зависно од екрани, Стварно од цртани, зависно. како да го натераш, односно како да го смениш тоа кај детето. Јас сум Како да го свесна. оттргнеш од тоа. Да. Јас сум свесна дека децата кои што ни личат дека имаат проблем, тука се губат комуникација секаква, социализација, избегнување на контакт со родителите дома од екраните. Како Не сака да комуницира со родителите дома, не ги перцепира, само гледа, само го интересира телефони и телевизори. Јас сум сигурна дека телефонот и телевизорот со Кокомелон, Беби ТВ се пуштени 24 часа. Јас сум сигурна дека детето гледа повеќе од 12 сати во текот на денот. Сега, од 12 сати гледање, ние сигурно, значи сигурно, од станување сабајле до легнување вечер, сигурно постојано е пуштен. Сигурна сум. Тоа не може да се исклучи преку ноќ. Ама можеме да почнеме први со редуцирање. Значи со намалување. Ако денеска гледало 10 сати, утре нека гледа 8, па 6, па 5. Кога ќе стигнеме до пола сат во денот, ние сме направиле огромен чекор за детето. Огромен чекор. Не сите родители се свесни уствари што прави телевизорот и телефонот. Па не се, многу работни обврски, многу проблеми да кажам и најлесното решение е секогаш екранот. А не се сретнале со тоа дека нигде не наишле на некоја информација уствари што може да направи екранот. Не знаат родителите. Да. Не може сега и да ги обвиниме до толку родителите, па да се чувствуваат виновни дека му направиле они нешто на детето. Јас знам дека несвесно го прават тоа, затоа што нели секој родител сака да биде најдобар за своето дете. Никој намерно не би му направил ништо. Тука нема дилема. Да. Значи дете може да се детоксицира од екрани, ама може. Не преку ноќ. И не преку ноќ. И ствари најдобро е да се воопшто не се пушти уште додека е мало. Да, најдобро е да не се пушти додека е мало. И од кога ќе се изгасат екраните и работиме с дефектолошки третмани, ако се изгасат екраните, многу брзо се гледа напредок. Многу брзо. И се гледа на дете кое што му е изгасено екранот дома и кое што не му е изгасено. Се гледа. Значи дете кое ќе дојде и кое ќе почне предмети да кажува на англиски јазик, да не му обрнува внимание, да има фрази од цртани, значи они реплицираат цртани, тоа што го гледаат, го прераскажуваат на англиски јазик, јас знам колку изложено на екрани. За жал. Го трнам телевизоров од дома. Да. Телефон е од оние старине, Nokia 3010.
Да. И ние сме станати зависни, ама не е нашиот мозок во развој. Иначе ние сме зависни. Се сигурно помисли на риловите. телефонот. Веќе кога сме тука 45 минути, сигурно помисли барем еднаш на телефонот ви. Сигурно. Да. Да. Сам нешто да спомнеме мала тема, еден дел да посветиме на аутизмот. Дали е вистина дека има пораст на деца со аутизам во последниве 10 години? Има, да. Има. 10 на 15 години, сега не знам Да, точно. Точно. Првен да напоменеме дека аутизам не е болест, туку Состојба. е Мислам- состојба, да, која што е до крајот на животот и е на невроразвојна состојба, односно нарушување, кое што се карактеризира со проблеми со социјализација, со комуникација, со перцепција. Аутизмот постоел од секогаш постои аутизам. Дали е вистина дека Алберт Ајнштејн имал некоја слаба форма на аутизам? Па има такви тврдења. Да, има такви тврдења. Например, не знал да си ги врзе чевлите, нели? Меѓутоа направил нуклеарка. Има такви тврдења, значи аутизмот постои од секогаш постои аутизмот. Јасно. Ама можеби сега е ставен малку поголем акцент, а и има пораст. Значи сега пред некое време слушнав некое си тврдење дека секој, пошто кај нас нема некој регистар, не се водат. Како не се води? Не. Не знаеме колку Не знаеме. поддржава, колку Не знаеме. Државен регистар нема. Така да не следиме колкав е порастот. Ама некои си тврдења Предпоставам дека ти знаеш дека има пораст поради обемот на работа. Поради обемот на работа и слушнав некои тврдење дека секој во Македонија, на фондација Верица Механџиска, ми искочи еден рил. Добро. Дека секое 36-то дете се раѓа со некој си не е тоа типно, со некој елемент од аутизам. Не мора секој дете нели да е, не мора секој дете да е исто, сите деца со аутизам се различни. Има не целосно функционални. Да, има Знам целосно дека функционални, да. Сега секое 36-то дете се раѓало со некаков елемент од аутизам, од нешто што наликува на аутизам, а во Америка секој велат дека секое 10-то дете се раѓа со некој елемент од аутизам. Да. Тоа не е потврдена информација, ама ова се некои тврдења. Има огромна пораст. Да, сега за разлика од порано, поинако е третманот, поинако се прифатени, повеќе обрнато внимание, ама и дефинитивно дека е зголемена. Сега и диагностиката е секако подобра и мислам предпоставам дека и полесно е да се во порана фаза да се открие тоа. Можеби тоа има удел. Меѓутоа третирани се. Повеќето од деца се третирани, порано не ги третирале. Од секогаш, значи и порано, значи глобален бил зборот као со посебни потреби, на пример. Дете со посебни потреби. Сега гледаме, значи да видиме дали е АДХД, дали е аутизам, дали има некој си синдром, дали има некој хромозомопатија, значи генетски испитувања, за да знаеме зашто точно станува збор, па така се одвоил малку аутизмот. Кои се рани знаци? Рани знаци на аутизам? Да. Доцнење во говорот, избегнување на комуникација, невртење на своето име, проблеми во социјализација, стереотипни движења, неприфаќање на нови работи, избегнување на типови на храна, шеми си прават често, например дека ако сега шема во текот на денот, кој што мора да се водиме по таа шема. Ако денеска, например, ако одиме, ќе дадам пример, по ова патче во продавница, секогаш мора да поминеме по истото патче и ако одиме по друг пат, а одиме во продавница, знаат да се случат тантруми, што ги викаме. И тантрумите, морам да напоменам дека се нормални,
ама очекуваме до 4 години да се изгубат. Така да немој да се плашиш ако твоето дете има тантруми, пошто сега е се уште бебе. Да, добро, јасно. После може да го разочара зошто е болчето не исечено на кругчиња, а требало на долги делчиња и да има тантрум. Или го видно срце се ги им прави. Да. Да, тие се нормални, ама треба очекуваме да се изгубат до 4 години. Да. Потоа може да забележиме дека можеби станува збор за аутистичен спектар на нарушување. Добро, тоа не е малце досна веќе 4 години. За тантрум изборам. Зборам за тантрум. Само за тоа, за други работи кога се која е рана диагноза, да речем. Мислам дека може да се забележи од добро. Родител кој што можеби му е прво дете, околу 2 години може да забележи, ама мислам дека од година и нешто веќе може да се забележи. Повеќе што ги направи, веќе и порано се случуваат во не може до година и пол да нема ништо од ова. Значи да нема вртење на име, да нема никаков збор, да нема контакт со очи, да нема никаква комуникација со родителите, да не го интересираат други дечиња, разбирање на кратки налози мора да се присутни, например, едноставни налози. Дај ми го рачето, каде е носето. Налози, се многу професионално. Па налози, дај ми ја чашата, треба тие да ги разбере. Треба да ги разбере. Па и некогаш да ни даде нешто друго од масава, например да му кажеме дај ми ја чашата, да ти даде нешто друго, пак е окей. Проблем е кога нема да исперцепира воопшто. Тогаш веќе треба да се обратиме кај дефектолог. Да. Имате аутистични деца од центарот? Најмногу се од спектарот на аутизам. Да? Најмногу, да. 80-90% се од спектарот на аутизам. Да. Не знам што аутизмот почне малку не е доволно истражен. Не е се уште доволно истражен. А не е она преска што го спомнавме, беше пред да снимаме, што те прашав дали секој дете, нели кога те прашав, аутистично дете е експерт во некоја област. Ја гледам дека има и тоа ти го спомнав преска, има некои истражувања, некои експерименти се прават и така натаму и така проекти. Но се тоа ми изгледа некако не знам, од што викаш ти болеста, не сум болест. Состојбата е многу одамна, а ние сега правиме нешто во однос на тоа. Тоест ние не правиме ништо, прават некаде. Генетичари. Најверојатно не може да се истражи толку детално заради тоа што кога ќе направиме едно испитување на детето, не наидуваме малтене на никаков проблем. Значи кога се прави ЕЕГ на мозок, кога се прави било какви истражувања. Не дава ништо. Да, нема хромозомопати, нема ништо генетско, нема никаков проблем на ЕЕГ-то и тоа уствари е проблемот со аутизам што не може доволно да се не може доволно да се истражи. И затоа е толку широк аутизмот. Онака мислам дека и веќе кога детето не ни спаѓа во ништо, вратата за аутизам е секогаш отворена и аутизам. Не е доволно истражен. Не знаеме и ние што точно е аутизам, затоа што децата со аутизам едно од друго се разликуваат премногу. Значи никогаш не може да не идеме на исто дете. Никогаш. Не се ни слични. Спорт, исхрана и придружни активности. Дали може да помогнат сите овие работи на деца, сега ти кажев јас деца со посебни, на деца со атипичен развој, да речем. Да. Како спорт е, например, дете до 3 Спортот години, мислам... Број 1. Значи спортот е број 1 за деца. Децата имаат прекомерна енергија. Имаат... Особено која е многу благо. Не треба. Ќе кажам и за тоа. Имаат премногу енергија. На децата им треба премногу движење. Децата и самите сакаат премногу да се движат. Значи ние често, родителите често знаат да дадат непотребно јаглехидрати, пример чоколади, лижавчиња, бомбони, потоа да сакаме детето да го заспиеме. Не знам ти од која генерација си, ама например нас ни дава Кока-кола со 2 лажици шеќер.
Да. Како бре? Пиевме ние Кока-кола, ама мајка ми не ставаше шеќер. На ти пи си газирана, не е никаков Секој проблем. ќе ми текне, викам, божеш. Да, точно. Да не е газирана, а шеќер, брат. Што да ти кажам? Страшно, страшно. Ама порано трчавме. Тоа е. Трчавме. Да, трошиш. Трчавме. Да. Не викам дека тоа е окей, као ајде ќе му даеме Кока-кола со 2 лажици шеќер, па пушти го да се истрча. Да. Не е тоа окей. Ама многу повеќе трчавме. Децата се сега дома. Значи дома се. И сега родителиве им даваат јагле-хидрати кои за мене се целосно неприфатливи. До некоја си возраст, значи шеќери преработени како Кока-кола, како чоколадо, лижавчиња, бомбони и после тоа пробуваме да го заспиеме детето. Не може да заспие. Не може да заспие. И затоа прво ни треба многу физичка активност. За спорт, додека се мали децата... Спорт се препостава дека па таа физичка активност, преку игри и такви работи. Не мора да е секогаш детето да биде негде запишано. Значи може да се вози точаци, може да се вози тротинет, може се ги направи ние баланс точачиња за мали дечиња. Децава иде понеделник на балет, вторник на кошарка, среда на англиски, тоа е скроз погрешно. Тоа е престимулирано не дете. знам, нешто друго, ме разбираш. И тука не идуваме на проблем, кога детето ќе го престимулираме. Не може на детето да му дадеме толку многу активности. Значи, најдобро што може да му дадеме на детето е физичка активност, каде што ќе потроши својата енергија, ама да премногу не може да му дадеме милион активности. Не може. Оди на училиште, после тоа да оди на англиски, на француски, на балет, на кошарка, Доволно е да има само физичка активност, значи додека се мали не мора да се запишани негде, може како што кажав да се вози точаци овоно, може да се игра со топка пред зграда на кош, фудбал, да се потроши енергија, после кога ќе пораснат може да се запишат било каде. Не значи дека детето треба да стане спортист. Било каде да се троши енергијата. Дали кошарка, дали фудбал, дали атлетика, што е одлично за децата. А обично децата кои што имаат одреден интерес во одредена област, они сами го учат тоа. Не мора ние да им наметнуваме ништо со сила. Значи сами децата ако сакаат ако го сака италијански јазик, ќе научи сам италијански јазик. Ја не викам дека не треба да му помогнеме да го запишеме на нешто плюс, нели, гледаме дека детево сака италијански јазик, зошто да не го запишеме на италијански јазик, ама да не се тоа милион активности. Значи се оди на дополнителни часови математика, на дополнителни часови хемија, физика, англиски, француски и на крај спортот. Ако има време за спортот. Добро, каква врска има спортов сега со... деца не треба. Каква врска има спортов со развојот на едно дете? Правилен развој. Мислиш на моторика и на... И моторно, да. Децата стануваат многу подобри моторно, многу повеќе си ја трошат негативната енергија, значи имаме позитивни дечиња, потоа децата многу стануваат пасивни кога немаме физичка активност. Значи уседани, улежани со компјутерот и со чипсовите и чоколадата. Такви деца доаѓаат. Тука имав едно прашање дали шеќерот влијае, ама влијае. Сум ставил во заграда актуелна и чувствителна тема кај многу родители. Влијае. Ама добро, веќе го кажавме тоа. Влијае. Значи ше колку теми имам за мојавет. Да. Заглавени сме уште на почетокот. Веќе ни помина времето. Да, ова е многу глобална тема, мислам многу широка. Не начнавме ништо за инклузијата во Македонија. Сакам нешто во однос на ова. Знам како беше отприлика пред 7-8 години. Сега не знам точно како е. Сега може да му упатиш во однос на инклузијата. Да, тоа мора да го спомнем. И за стигмата исто не зборевме, затоа што стигма постои во однос на овие дечиња со задоснет развој. Па дури можеби поради таа стигма родителите со право се малце одбивни кон состојбата на децата. Веројатно таа стигма причина за голем број такви проблеми. Инклузијата е и дел од разбивање на стигмата.
Значи, не Добро. секогаш инклузијата значи дека децата треба да ги ставиме во редовни училишта и дека ние имаме инклузија. Тоа не е инклузија. Добро. Ние до пред 2 години се обиде нашата држава да направи тотална инклузија, односно веќе деца да не се примаат во посебните училишта, туку да одат само во редовни училишта. Тоа не е добро. Добро е ако училиштата и образовниот кадар се спремни да го прифатат тоа. Ние не може да имаме Да, одделение со ствари не 30 деца и дете кое што е со во тешка состојба, со тешка интелектуална попреченост и моторни нарушувања, односно дете во инвалидска количка кое што нема контрола на сфинктери е со пелени, ние да го ставиме во редовна настава со 30 деца и образовен асистент кој што мислиме дека може кој знае што да направи. Во ниедна држава нема тотална инклузија. Во ниедна држава нема тотална инклузија. Па после година дена го сменија тоа, па сега сами родителите може да изберат дали сака детето да го запишат во посебно училиште или во редовно училиште со образовен асистент. Одделенијата се многу големи за да прифатат дете со пречки во развој. Не вика, демек, ако едно дете се запише со пречки во развој, менува 3 редовни. Може би повеќе. Од 30 деца, може би повеќе. Значи, не треба да има повеќе не може да има повеќе од 10-15 деца. Не треба да има повеќе. Не може да има повеќе од 10 од 15 деца. Прво, на децата им пречи кога се одделенијата многу големи, кога има премногу галама. Добро, тоа веројатно би се решило со поголемо ваши уклучување како од дефектолози, нели, како дефектолози во примарното образование. Сами поединци не можеме да го решиме тоа. Значи, јас сама со директно уклучување, на пример, едно дете ако има на 30 деца во класот, со пречки во развој, веројатно треба дефектолог да се има за него. И имаме образовен асистент, кој што е на сите часови. Значи, тој образовен асистент е на сите часови. Тој е дефектолог, усвари, или не е? Не е секогаш дефектолог. Значи, може да биде и педагог, и социјален работник, и психолог, и одделенски наставник, и наставник по македонски, и по ликовно, само да е нешто поврзано со образование. И не секогаш се спремни образовните асистенти, пошто не секогаш се дефектолози, односно се многу малку дефектолози. И второ, се огромни одделенијата, нема ресурси за работа, детето кое ќе се вознемири шетаат по ходници, нема каде да го однесат, сега почнаа да прават некои сензорни соби кои што се користат како игротеки, нема кој да работи во нив. Добро, и кое е решението според тебе? Тоа е глобален проблем, кој што треба да се почне да се решава од коренот. Значи, затоа напоменав, не ние како поединец може да направиме нешто, ама ако се собереме, да кажам, родители, дефектолози и сите кои што се засегнати, се надевам дека може државата да и текне да направи некои промени. Например, одделенијата мора да се многу помали за инклузија. Мора да се... Тоа мисля целосно непрактично некако. Инклузијата во одделенијата? Моето да речеме во една школа кај што има 300 деца, во прво одделение, сега хипотетички зборам со бројки. Претпоставам дека нигде нема веќе по 300 деца во прво одделение. Има 2 деца снели со задоснат развој. Има многу, ама 2 деца имаат направено проценка, има доделено образовен асистент. Или тоа. Да. И сега, например, треба да направиш 2 класа по 15 дечиња, претпоставам. Така. Па тука нели имаше, сега не знам, мислам дека лани беше се бунеа родители за некои слични ситуации. И сега тука пак доаѓаме до тоа прифаќање, стигма и така натаму. Затоа инклузијата е дел од прифаќањето. Инклузијата е дел од прифаќањето, значи не е работата само да се вметне детето во училиште. Не е битно, не мора да се 2 класа по 15 деца, може во едното одделение да има 2 деца со пречки во развој.
Не ми текна што беше причата. Се сеќаш? Има многу приказни, па зошто е во моето одделение, зошто не е во тоа одделение. Нереално. Па зошто тука има наставниците се бунат, зошто кај мене има 2 деца, во тоа одделение нема ни едно дете. Значи таа наставничка таму можеби ќе биде 40 години. За 40 години ако сега нема, утре ќе има. Ако утре нема, после тоа ќе има. Значи ете во таа генерација не и се погодило или и се погодило. Ќе заврши генерацијата, ќе дојде друга каде што сигурно ќе има. Значи треба да се распределат. Ама и класовите се многу големи, нема ти викаме доволно ресурси за работа, образовни асистенти сами дома изведуваат, прават материјали. Не викам дека не треба да се трудат и не треба да прават, ама државата не им дава ништо. Сами со своји раце се сноѓат што да направат. Значи има децата индивидуален образовен план. Другиве дечиња ги прифаќаат? Зависи. Има одделенија каде што се прифатени, каде што се целосно прифатени е многу окей. А има одделенија каде што не ги прифаќаат, ама тоа се потекнува од дома. Од односот дома, од разговорот дома. Да. Нормално е да се случи некоја природна селекција, нели? Кога си помал има скоро секогаш природна селекција има. Значи ние сега играме фудбал. Може да направи селекција каде што ќе помагаш, не каде што ќе омагаш. Не мора сега детето да мора да е вклучено во се ние да форсираме, ама има одредени активности каде што може да се вклучи детето. Тука клучот се родителите и наставниците. Наставниците се тие кои што треба да ги поттикнат децата и да ги научат дека треба да прифаќаат и од дома односот. Значи пак доаѓаме тука дека до моето дека има инклузија, ама нефункционална усвари. Има инклузија, ама треба многу да се работи на таа инклузија. Инклузија имаме само во училиштата. Има ли доволно дефектолози? На ниво на држава зборам. Ако нема доволно дефектолози, ако почнеме порегуларно дека секој училиште треба да има дефектолог кој што треба да прави третман на децата. Не може има во секој основно училиште дефектолог, ама не им прават третман на децата. Треба 2-3 пати неделно децата кои што се со пречки во развој додат на третман. Дефектолозите се преоптеретени со административна работа. Во средните училишта немаме дефектолози. Во градинките еден дефектолог е на повеќе градинки каде што клучот е таму. Раната интервенција е клучот. Таму ако не го препознаеме детето во градинка, во училиште е веќе доцна. Да. Добро, кај кој усвари една генерална слика, кај кој системот највеќе кадар, опрема, знаење, волја, можеби. Се ова што го наброја немаме. Нема доволно кадар, нема доволна волја. Наставниците се оградуваат, кога ние не сме учеле за ова. Времињата се менуваат. Ете, дошло такво време да има многу деца со потешкоти во развојот и мора да се доедуцираат. Ма државата е таа која што треба да ги поттикне, која што треба да им даде одредени обуки, подмирени финансиски од државата зборам. Не сами, да им даде волја за тоа да го прават. Ајде да поинтираме со тоа во однос на државата. Што државата усвари прави за овие деца? Што државата прави за овие деца? Ништо посебно не прави за овие деца, што е за жал. Значи, државата, што имаме од државата? Од државата имаме центар за проценка, каде што да децата да им се направи проценка дали доцнат во развојот, кој аспект, дали ќе добијат некоја диагноза. Секој дете што има диагноза може да мислам дека од државата има некои примања околу 6000 денари месечно, кој што е ништо. Пошто со 6000 месечно не може ни дефектологот да се го покријат. Приватно се плаќаат дефектолозите. А каде е суплементација, каде се дополнителни испитувања кои што се прават цело време кај децата? Тоа го спомни преска, значи доколку едно дете со пречки во развој треба да посетува дефектолог, државата тука речиси да не помага, односно родителите од свој џеб плаќаат за дефектолог. Има нешто во слух, говори глас во државна болница, ама таму префаќаат, многу се чека, има логопед дефектолог, многу се чека, значи може година дена да чекаш, како и се што е во
државава, може да чекаш околу година дена, третманите логопедски се многу кратки, околу 20 на 30 минути, и ги опфаќаат децата до 4-5 годишна возраст. Имаат капацитет да опфатат многу малку деца. Че треба да се вработат повеќе луѓе, треба да се опфаќаат и поголемите дечиња, евентуално да се земат приватните центри за едукација и за рехабилитација под здравствено осигурување, односно под фондот за здравствено осигурување, и да можат да им помогнат на родителите. Верувам дека тогаш многу повеќе ќе доаѓаат деца на третман. Многу деца не доаѓаат поради финансиска причина на третман. Ше многу јасно. Добро, имате некои издруженија на дефектолози, на не знам. Нема, има нешто правеа студентите. Не, зборам издруженија на дефектолози, не студентски не. Нема. Има едно. Без дружение ништо не може да се побори, не да се направи во држава. Има уствари едно, има едно, не знам точно како му беше името, ама не многу ги прифаќа сите дефекти. Еве јас сум на пример дефектолог и сите околу мене дефектолози што ги знам, не сме поврзани со тоа здружение. Треба сите кој е дефектолог, па и логопедите тука спаѓаат, и психолозите да имаат. Едно здружение каде што ќе може да се бори и за своите права како дефектолози, логопеди, психолози, и за правата на децата. После најдуваме, хајде и со децата и не е толку многу голем проблем. Најдуваме на проблем со средното училиште, каде што нема образовна асистенција, каде што имаме школа за деца со пречки во развој, ама таму може додат деца со лесна до умерена интелектуална попреченост. Што правиме со децата со длабока интелектуална попреченост? Што правиме со возрастните? Што правиме со тие? Возрастните веројатно и ништо не се прави веќе. Мислам, државата очигледно дека кревала рацион, ниф и тоа е тоа. Порано имаше нешто, некои центри за окупациона терапија, каде што се нижеше, се плетеше, се правеше некоја окупациона терапија, се пеглаше, се шиеше, се учеа, не знам, машките да косат трева, и тоа ни е потребно, ствари, тоа не треба кај возрастните, да се закова шајка, да се исчисти. Имаше порано, моментално, мислам дека ништо од тоа не функционира, немаме што да правиме со државата, нема што да прави, а тоа е решение на државата. Државата треба да го реши тоа. Они треба да отворат, сега еве слушнав дека нешто во Карпош се отвара како, ама пак е општинско, не општинско е. И имаме уште некои центри што прифаќаат деца возрастни на дневни активности, као дневен центар, ама и таму се случува селекција. Пак немаме, за тие што се пофункционалните, може имаме некое решение. За тие што се со длабока интелектуална попреченост, државата нема решение. Михаил, имам уште многу теми, ама треба да превршуваме, меѓутоа ова мора да го направам. Со сите мои гости правам некои челенџи, така натаму. Ми беше тешко да направам некој челендж со тебе поради сензитивноста на темата, ама затоа направив нешто што е налегна мит или вистина. Добро. Имам некои 10 реченици, да речем, и ти треба да ми кажеш што од ова е мит, што е вистина. Океј, може. Ја ти ја читам реченица, а ти кажеш што е што. Вака. Екранот не може да наштети ако е цртан филм. Мит. Добро. Аутизмот се појавува по вакцина. Мит. Кажи ми за ова, барем 2 збора. Може би вакцината... Затоа што види, има случаи кои што на родители кои што тврдат дека до вакцинирањето со онака како беше таа вакцината без која беше мислам? За сипаници, за ситна сипаница МРП. Добро. До таа вакцина детето било добро, после тоа нагло нешто се променило, нели? И сега оние окривуваат можеби логично вакцината. Можеби да е некаков тригер. Може да е некаков тригер на нешто што веќе постоело, само да го разбуди. Можеби.
ама не е докажано така да не можеме да го тврдиме тоа се додека не се докаже. Саш да кажеш дека они го носат генот или не Може, знам да, ген точно, туку. точно. Нешто и вакцинава само го обрзува. Може, го буди. Да. Затоа има некои препораки да не се прима таа вакцина. И како се родителиве вака да ги убедиш? Од дефектолошка гледна точка препоставам дека ти си Јас вака им викам, што можеби не е правилно, можеби не треба да е така, ама моje мислење е малку да ја подзадоцнат вакцината. Например, да развиеме кај детево говор и да оди само во тоалет и потоа нека ја приме вакцината. Че таа вакцина кога се примаше на Рано се прима, околу година. Рано ја мислам да години. Околу година. Така? Да, околу година. Не знам дете точно. само тоалет кога оди на Докај очекуваме од 2 до 3 години дека веќе треба да доди само во тоалет. Тоа сега гледаш ова баш е темава актуелна, гледаш се не ги примаат веќе деца во школа или како беше, не знам. Да. Дали без таа не знам вакцина? дали уште постои тоа, едно време беше кога имаше Да, не можеш ограника да го запишеш. Да, затоа што имало одредена вакцина. епидемија. Затоа што имало епидемија и не знам дали направија стравка родителите или навистина имаше епидемија. Демек затоа што не ја примале вакцината, се случила епидемија на сипаниците. А сипаниците се фаќаат против вакцинирање. Не знам, не сум точно одредена на таа тема. Ама реални да бидеме, сипаниците се фаќаат и со примена вакцина. Еве, јас сум вакцинирана и имам прележано сипаници. Да, добро, да. Така, и демек ќе биле во поблага поблажена форма. Да. Кај мене формата не беше воопшто блага. Така да, дали дека бев голема, имав 5-16 години. Значи, не знам ја колку полошо требаше да биде од тоа. Не, добро. Колку полошо. Не, во однос на сипаници кажуваат што постар, толку полошо. Да. Нека се подзадоцни, еве, нека се прими, ама нека се подзадоцни. Доека не се појави говор кај децава. Така. Добро, одиме понатаму, мит или вистина. Ако детето не зборува до 3 години, тоа е нормално. Леле, Мит не или знам вистина? како. Мит, ајде мит. Мит, добро. Треба Секој да дете со аутизам е гениалец во нешто. Мит. Мит? Инклузија значи само да го примиш детето во училница. Мит. Спортот може да го подобри вниманието. Вистина. Децата денеска доснат повеќе од претходните генерации. Вистина. Во развојот. Да. Исхраната директно влијае на однесувањето кај децата. Вистина. Телефонот ги учи децата на боички, тоа е едукативно. Кажи мит, ајде. Мит. Може да биде едукативно, не викам дека не може, има многу едукативна програма на македонски јазик. На македонски? Има од Биби и Боби. Да. Има и други. Дарко Бибер кој му бави песнички за дечиња. Не ги знам уште овие. Да, ќе ги дознаеш, ама не мора да е тоа пуштено од 1 година. Може од малку понатака. И да се гледа 20-30 минути. Тогаш може да е едукативно. Да, ако е цело време. На македонски јазик. Имаш контраефект. Да, точно. Ако детето оди на 5 активности неделно, ќе напредува побрзо. Мит. Зборев ми за ова. Се уште има стигма во однос на тоа дека го носиш детето на дефектолог. Има, вистина. Ако зборува, ако не може да спои реченица на 3 години, е нормално па некогаш. Вистина. Да? Да. Не мора да реченица. Битно е да има присуство на некаков говор. А реченица на 3 години не мора да имам, може и да се работи со дефектолог. Со логопед. Само дечињата со проблеми и потешкоти во развој имаат потреба од индивидуална работа со дефектолог. Мит. Мит? Мит. Одлично. Имам туку уште многу, меѓутоа ќе го ставиме за во некоја наредна прилика. Види, стварно имам многу спремено теми. Ја дури мислев дека ќе оди вака побрзо, меѓутоа како тераше муавето, уствари сватив дека нема да успееме ни поло од ова што ми е спремно да го истераме. Има многу има за оваа тема, има многу да се збори. Да, ова е еден од подолгите подкасти, сат и 20 минути поминавме веќе.
Не, не лет на осетив. времево, да. И сакам да кажам еве јавно дека ќе продолжам да се интересирам за темава, да ја работам. Па можеби во некоја наредна прилика и понатаму ќе не знам. Ќе снимаме нешто. Може, ќе дојдеме со некои промени. Да, дај Боже. Со некои промени, со некоја Медиумски позитивна сум отскок тука некој. секогаш со отворено срце. Кажи ми за крај, најубавата работа што ти има кажа на некој дете. Дека многу ме сака. Да, едноставно. Најубаво. Најубаво. Да, Михаела, многу те сакам јас тебе. Што поубаво од тоа? Да. Добро, една порака за крај, вака за родителите можеби или За родителите да не се или за плашат. државата генерално или општо. Родителите да не се плашат да побараат помош, дека секогаш сме отворени за соработка, воедно да внимаваат каде ги носат своите деца, да не ги носат било каде, да запазат со кога работат, дали тоа е дипломиран дефектолог, ако е потребен дефектолошки третман, или логопедски третман, ама да не, у секој случај да не се плашат да побараат помош, дека секогаш сме отворени за работа, а за државата секако да обрне повеќе внимание на оваа тема, затоа што оваа тема е една од можеби побитните теми за едно општество. Така. Да се стави малку акцент, пошто не е ставен. Михела, ти благодарам што гостуваш. Благодарам и на тебе, мило ми беше многу. Тука се јавуваме. Чао. Чао, чао.